waiting for you. Здраво, поздрав до сите вас. Еве ме повторно со најмладите пријателчиња на фондацијата ImpactNet. Тие имаат сега нова хуманитарна иницијатива која што сакаме да ја споделиме со сите вас. За што точно се работи ќе ни кажат тие самите. Драги пријатели од Facebook, многу ви благодариме што споделивте нашето видео за новото игралиште. Општината ни го изгради игралиштето. Сега со ваша помош сакаме да направиме хуманитарна акција за многу дечиња. Организираме хуманитарна соборна акција за деца од Велес кои што немаат играчки, училишен прибор, храна или новогодишно пакетче. Затоа ве покануваме за да собереме поише храна, училишен прибор и играчки за децата. Штанд за собирање на донациите ќе имаме поставено во маркетот Жито над гимназија во понеделник од 12 до 19 часот. Ете, ја слушнавте оваа прекрасна иницијатива од најмладите пријателчиња на фондацијата ImpactNet. Ве покануваме да донирате на нашиот штан, што ќе биде значи поставен во понеделник. Можете да донирате и како поединци, и како фирми партнери. Торба полна играчки за многу детски насметки!